Nasser Ziberi je oficijalno izbran za nov naroden prvobranitelj so 61 glas za, bez nito jedan protiv i vozdržan parlamentarno to mnozinstvo u zakonodavni dom moja dade podrškata po celodnevnata sobranijska rasprava, no i sednicata koja nikoliko pati beše odložena. Raspravata se odvivaše vo nasoka vlast opozicija okolo toga koliko je etički, što poranešni od kandidat za premijer na Duj po 6 meseci od izborite, sega već je stanova ombudsman. Ако се има предвид дека сите постапки за избор на народен правобранител беше нетранспарентна и спротивно со функцијата народен правобранител, и ако се има предвид фактот дека станува збор за личност кој најмалку треба да се нарече неполитичка, поради фактот дека само пред 6 месеци беше кандидат за премиер на една политичка партија и поради фактот што денес ни се предлага на една политичка партија на власт, мислам дека оваа точка треба да се стигне од дневен ред. Статусот народен правобранител е директно спротивен на било кој политички статус. И просто неприродно е до вчерашниот политички статус да се трансформира во граѓански, во неутрален, во професионален или во статус кој што треба да им служи на правата и интересите на граѓаните, да ги штити граѓаните од кого? Од она што англичаните велат, од лошата администрација. Интегративците пак го подржа, иако во текот на денот, изет меѓути, сите прашања поврзани со Зибери, ги препрати на адреса на Артан Груби. Вистина е дека ние ветевме премиер Албанец и не успеавме тоа да биде реалност повеќе од 100 дена, како нов почеток во нашата држава. Затоа дали Зибери ќе биде премиер, мислам дека треба да го прашате господинот Груби, кој е договорот. Дали Зибери ќе биде 100 дена премиер, и ако не, зошто нема да биде, и кој ќе биде првиот премиер Албанец во Република Северна Македонија? Функцијата народен правобранител е испразнета подолго од еден месец. Иџет Мемети, кој 16 години ја извршуваше оваа функција неколку дена пред истекот на неговиот втор мандат, беше прекомандуван во член на Советот на јавни обвинители.